кои се провокативни, кои се непровокативни зборови. Еден хит вака беше доста подзаборавен вечерва, па јас затоа малку ќе го испровоцирам овој хит, а гледам Круме Спасовски од ТВ екранот вака ми мафта и вели чудно женче беше верч. Ајде, маестро, да видиме. Што те прашам, ке ми речеш? Мојата жена вака така и со друг се подфака. Мојата жена вака така и со друг се подфака. Опа! Трудна жена беше вера, на доктор ја носе вчера. Доктор вели, така е, со ваква жена мака е. Трудна жена беше вера, на доктор ја носе вчера. Доктор вели, така е, со вакви жени мака е. Опа! Сега носи златен ланец и го купил прилепчанец. Кој ме сретне, секој вика, леле, жена, мерак лика. Кој ме сретне, секој вика, жена ти е мерак лика. Опа! Ај, чуден маш беше Динче, се направил како свинче, му го видов гревот, волкав ево мевот. А чудна жена беше Лена, два е смажи та смена, секој вели така е, со ваков маш и жена мака е. О, thank you very much, што велат нашите македонци во прекоокеанските земји. Епа, кога е така, кога го положив испитот, еве, уште едно положување. Ми мафта ја таму гледам преку ТВ екранот и нашиот највесел Јонче Христоски. Добро вечер или добро утро на сите. Нека ви е срекна новата година со песната Ако умрам или загинам. Ајде! Загинам, немој да ме жалите, а да питеј се друго вино, скажете ги чашите. Опа! Верни другари, без да запејте, пејте спомнете. Без да запейте, а мене спомнете.